Венава овде. Ало, женски, запалете се брзо. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро-вте во ново видео. Денеска, луѓе, после долго време читаме коментари, а пред се поздрав до овој човек, да сакаш и ти да се поздравен, само долу коментирај со хештег НикиксФем, најака фамилија во Охрид, а и пишете и вие каде, така да, доколку напишете, на пример, во Скопје, така ќе сте поздравени, доколку напишете во Кичево, така ќе сте поздравени. Се надевам дека ме гледате од таму. Ако не ме гледате, немојте, значи, пред очи ич да ми излегвите. Нешто сум настинат, значи, носов, ако зборувам ко цевка, by the way, овде ми е израстурено. Вие, не дај Боже, не дај Боже да ви покажам. Или, ај ќе ви покажам, зашто сте вие моја фамилија. Видите. Лал, Никикс, брат, кога ќе се средиш? Па никој, па, ама на мајна. Никој, па не се средвам, така да, ми е гајле. Прв коментар, сеньорита Але, кај сам себе хвалим, кај сам себе хвалим. Значи, не да се испофалив во тоа видео, туку се направив парталибук, беше нормално зезање, така да, и сами знаете дека се зезам, и сами знаете дека Никикс се малце зеза, еј. Боки мен, батево, значи, прво ми викаше за прозорецов дека ќе ми го земат, така да не знам што сакат попарво. Океј, Боки мен, спремај го ти шкафот за алишта, оти одлучив да го зимам. Океј, брат, почвам да ги ваѓам алишта. Прво мајмунов ти го давам. Мислам дека ти е доволно. Денеска јас и мојот мајмун ќе читаме коментари заедно. Ајде, батка, сврти се. Мислам дека ти беше доволно. Не, вака. Јас и мајмунот мој. Видете го мојот face reveal, како се чита ова? Reveal, reveal, face reveal, reveal. Не знам како се чита тоа, ама да, ајде во следно видео ќе правиме реакција на ова бате, да видиме како изгледа, каков кретен е, дали е ко некој, ко мене некој кретен, шо викаш, бато, ти? И кретене? Ко мене? Нормално дека е ко мене кретен. Океј, Ѓорѓе Огненовски. Ама оти не ме поздрави, стварно нешто ме иди да плачам и да ти бидам најголем хејтер. Е, ова ти е чиста, значи да не пцам, океј? Ама знаете шо е чиста? Затоа што нормално, ти ако си во Никикс Фем, ти нема да ме сакаш заради тоа да бидеш поздравен во видео. Ма да ете голем поздрав до тебе. Да не добијам само хејт. Ама на вајна. Енди МКД. Ала, брат, конечно успеав во неш. Иначе за бекграундот рандом ми беше, не знаев што да ставам. Најдобро би ти било, на пример, твоја слика кај што си се сликал. Кај што си се сликал нешто као ОМГ, едно друго глупости, и само правиш нешто позади, сино, што знам, жолто од глупости, така мислам дека е едноставно најубаво, са, не знам, според мене е така најокеј. Амин Нер, хештег Никикс Фем, позме. Голем поздрав до мојот брат, значи Бож. Анески, 4:27. Изгледа тоа беше со 4:27, кај што реков, о, колку му смрде надзе. Океј. Македонија вечна. Не, ти си лош. Не, ти си лош. Хо! Ргази го, бре. Дројљан. Одличен клип. Посети ми канал и лајкуј ако ти се свиди. Ма, мрш. Macedonian Games МК. Превод во видеа, пишувај го на кирилица. Не знам, бате, што сакаше да каже. Адоман. Адоман! Лол, што се погубив. Хештег Никикс Фем, најака фамилија. Во Охрид. Зашто го копирате на Јанко? Уау, што сме направиле сме у венава овде. Ало, женски, запалете се брзо. Се, да. Вау, како сме го ископирале Јанко, а пред Јанко видео снимано два-три дена, така да не може само да сватат, туку колку да се исхейтет. Зашто го копирате Јанко? Шпанке со овај, се надевам дека се заебават, затоа што нормално другарче му е. Legend. Не, ти си legend. Ада Тег, наредно видео пренк на огласи на Пазар 3. Супер сте, само продолжете. Се надевам дека и така ќе можеме да реализираме, но сакам некои хуманитарни акции нешто да направам прво, па после да се зезаме и луѓето да сватат дека не сме толку лоши, уствари, дека сакаме на сите да помогнеме, така, не знам, како ќе биде и што ќе биде. Може прво ова да го направиме, па после да, нели, да направиме некои хуманитарни акции. Бебе Какарота is the best. А што те боли, дали ќе речат дали поддржвиш или не? Затоа што денешниве не се као во типот на, знаеш, како да те поддржиме, туку само, ај, ќе го исхейтаме. И тоа некако ми пукна во глава, реков, мора да го кажам, затоа што ќе ми се најде некое дете од 9 години, ти поддржвиш, ќе ми рече некои глупости таму, насилства, што знам јас. Никикс Фем се појаки од џиперите. А, она наше, значи, кој имат појаки од Никикс? Кажи. Се неќам јас да се фалам, ама мислам сите сме јаки. Можда се исти маиците, ама ние не сме исти, да сфаќаш, јас грмам. Ви. Опа, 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 флекс. Камерманот ти е пепел. А, во видео. Океј, океј, сега сватив зашо ми е камерманот пепел. Значи, те не да не знаат да снимат, туку прајат само нешто, ми шантат, нешто. И јас не знам. Да, луѓе, тоа би било тоа за овој видео. Лајкнете, сабскрајбнете се, станете Ник XM најјака фамилија во Охрид и пошироко. А ние се гледаме следното видео и ра па па па. Треба да се слушне. Речи рабе, па, ра.